Синоќа во ресторанот Амор настапи гудачкиот квартет Вива Стрингс, академските музичари, виолинистите Елена Талевска и Симон Поповски, виолинистка Дубравка Зајкова и челистот Дејан Теодосиевски понудија специјално подготвена програма со обработки на популарни рок, соул, фанк, рап и џез теми. Програмата што ја нудиме е несекојдневна, значи ова е нешто што можам да се пофалам дека исклучиво ние го работиме овдека во Македонија. Едноставно сметавме дека музиката треба да ја доближиме до обичниот граѓанин. Обичниот граѓанин во денешно време, ако не е бомбардиран со турбофолк, тогаш е бомбардиран со популарна музика и ние земавме мотиви од популарните песни, кои што се хитови, кои што и на времето биле големи хитови. Посебно со нашава програма што ја нудиме, мислам дека публиката е малку скептична. Значи, прво нема, не би рекол доверба, но не се навикнати да со ваков музички израз се сретнат од еден состав кој што е типично класичен состав. Значи, гудачкиот квартет, ние сме гудачки квартет, и од нас и од таков тип на состав најчесто се очекува музика која што е класична, која што е за дел од светските сцени за класична музика, и кога ќе чујат нешто вакво, првиот момент е онака, мислам, благ шок. Значи, дури и да знаат за што станува збор, не очекуваат дека ваков тип на музика ќе слушнат и секогаш завршува со одушевување на публиката. Публиката имаше можност да проследи обработки на хитови од Аба, Майкл Џексон, Стинг, Квин, Ренси Кроуфорд, Ерик Клептон. Членовите на Вива Стрингс истакнуваа дека публиката не е навикната да сретне гудачки квартет со ваков музички израз, затоа што од квартет се очекува музика која што е класична, но по тоа што ќе го слушне секогаш следува воодушевување, што се докажа и во Кочани. Покровител на настанот е Министерството за култура на Република Македонија, а реализацијата е со поддршка од Општина Кочани и Центарот за култура Бели Мугри.